Почитувани медиуми, почитувани граѓани, мене ми е драго што денеска со заедно со директорката сум Боку Манова, каде што ќе може да се сретнам со социјалните пензионери. Оваа влада во собранието предложи закон за социјална сигурност на стари лица или сите оние над 65 години што немаат друг приход, а живееле 15 години во нашата држава, да го остварат додатокот или оној надоместок од 6000 денари кој што велиме социјална пензија до крајот на нивниот живот, а при тоа не остваруваат старосна пензија ниту семена пензија. И навистина може да кажеме дека за помалку од 6 месеци 4140 лица го остварили ова право и само 218 во Куманово, што е значителна бројка и навистина ми е драго што како влада на некој начин инвестираме во оние граѓани кои што со години се бореле на пазарот на труд, дел од нив биле пријавени, непријавени, но едноставно не остварили пензија и токму затоа денеска ќе може да го користат ова право кое што се исплаќа преку Центарот за социјална работа, но сепак е за достоинствено старење на овие наши сограѓани. Благодарам.